Вака, јас искрено да ве прашам, значи, јас сум СДСМ од 97-ма во срце и во душа. Со, без книжка. И како сте од 97-ма? Во Маро-Македонска, кога настапи. Се станале на трето место на листа на Во Маро-Македонска. Јас кажувам, без книжка. Господинот Бранко Црвенковски е икона во моите очи.